Фејд, прво во арапски овој збор не постои. Да, знаете, фејд. Не, затоа и барај, барај, што е ова фејд на арапски, немат фејд. Вистина немат. Пиши со дад, пиши со дал, немат. Ајка, ова сигурно нешто овие го има излезено негде од наум ова прашање. После го прашав на Абдурахман, Аллах да го награди, ми рече, тоа е степенично шишање. Со степени, на пример, како што ги прави сега. Ето, исто, слично на каза, само не е со жилет, него е со машина или со ножички. Учењаците, големите учењаци, како Мухаммед ибн Ибрахим, шејхот од Ибн Уθејмин, рахимахуллах, исто Мухтар, Мухаммед Мухтар еш-Шенкити, велит: "كانوا يشددون على هذا الأمر لبعض الشباب." Велит, не дозволува е и му отежне, му отежува е, не дозволува е да ги прави така, со степени. Зашто? Многу има слично на каза и затоа велит овие учењаци, ако го земиме, на пример, дефиницијата што го има кажано Мирдауи, рахимахуллах, велит: "القزع أخذ من بعض الرأس وترك بعضه." Да земаш, земањето од еден дел, велит, од косата. Види, не велит овој бричењето. Земањето, значи да ја кратиш еден дел од косата повеќе и да оставиш еден дел повеќе, велит, влеквит во каза, во она што е забрането. Јасно? Значи, треба да пази. Ако некој го крати така, да не влек да се разликуваат многу кратењето. За да не влегвит во каза. Значи, тоа е, и тоа е влегвит во каза и е забрането. Аллах најубо, најубо знае.